почитувани со граѓани, ВМРО ДПМНЕ е партија која понуди поинаков концепт на работењето во нашата земја. Концепт на понудена и сработена програма и отчет пред сите за сето она што е направено. За владата на ВМРО ДПМНЕ, некои имат обичај да речат дека е земјоделска или сточарска, но ние се гордееме со тоа. Со оглед дека најголемиот дел од населението во Струмичкиот крај екзистира од земјоделството, субвенциите за земјоделците во вредност од 517 милиони денари забитно го забрза развојот на земјоделието во Струмици и регионот, а со тоа му дадоа стимул на целокупното стопанско работење. Денеска во рамките на промовирањето на владините активности во областта на земјоделието во Струмица со задоволство стоиме пред Агрофруктус како еден од најголемите откупно-дистрибутивни центри за овош и зеленчук во регионот. Хрватската компанија Агрокор на површина од 13.000 метри квадратни го отвори овој објект со капацитет од 6.000 тони, оправен со ладилници и калибратори. Конечно, во време на ова влада, една огромна фирма го препозна Струмичкиот регион како потенцијал за производство на здрава и квалитетна храна на европските пазари. Со проектот за легализација на земјоделските објекти и опремата, земјоделците добија шанса да ја легализират опремата, со што значително ќе се олесни пристапот до ИПАРТ. Со проектот за легализација на нерегистрирани возила за земјоделските потреби, земјоделците добија можност со исполнување на технички стандарди да легализираат земјоделската механизација. Со програмата за поддршка на руралниот развој ќе се подобри конкурентноста на земјоделското производство и земјоделско-прехрамениот сектор преку ниво на усогласување со стандардите на Европската унија. Ова програма овозможува инвестиции на земјоделските стопанства со цел нивното преструктуриране и надградба, инвестициите за преработка и маркетинг на земјоделските производи и развој на рурални економски активности. Владата овозможи секое социјално загрозено семејство да екзистира од занимање со земјоделска дејност преку закуп на државно земјоделско земјиште. На крај би сакал да спомнам дека во тек се подготовките за почеток на изградба на системот Маркова река, преку кој со наводнување ќе се офатат 400 хектари земјоделско земјиште, што ќе придонесе кон уште поголем развој на овој крај. Владата на ВМРО ДПМНЕ инвестираше во сите сектори на обществениот и стопанскиот живот на општина Струмица и создава подеднакви услови за живот и развој на сите. Благодарам.